11 единици крв собраа денеска вработените во Управата за јавни приходи од Струмица. Организирани преку синдикалната организација, од УJP велат дека ова е одличен пример да се покаже солидарност и хуманост и да се помогне на оние на кои најмногу им треба капка крв. И да даруваат од течноста која живот значи. Еве, јас ја користам приликата да ги повикам и оние кои до сега не дарувале крв, да пробаат. Еве, денес имаме еден колега кој прв пат дарува крв, го убедивме да проба да види, и тоа е една благородна активност, една хумана активност која треба поголем дел од луѓето да ја практикуваат. Акцијата на УJP ќе продолжи наредните денови. Од Одделението за трансфузиологија при Општата болница во Струмица велат дека количините крв со кои располагаат досега се задоволителни. По последните акции во училиштата и други институции, исполнети се сите залихи и има крв од сите крвни групи, велат од трансфузиологија.